Нов скандал со злоупотреба на службени возила на МВР. Началникот на единицата Алфа, изминатиот викенд со службен автомобил Шкода престојувал во Охрид, каде што според неофицијалните информации требало да присуствува на свадба кај ќерка на неговиот пријател во еден од угостителските комплекси. Фотографии од службеното возило објави независен весник. Од МВР тврдат дека началникот на единицата за прв одговор и интервенција Алфа има право на 24-часовно користење на службеното возило, како и дека Димовски бил службено во Охрид. Министерството за внатрешни работи е запознаено со движењето и користењето на возилото во дадениов случај од страна на началникот и ве информираме дека истото е направено поради извршување на службени задачи. Алфите имаат статус на посебна единица за прв одговор и интервенција во рамки на секторот за внатрешни работи Скопје, поради што овластувањата важат исклучиво на територијата на овој град. Следствено на ова, Димовски нема овластување да работи надвор од Скопје, освен ако не добие посебен налог. Од МВР нема одговор дали Примислав Димовски ги имал потребните документи за да го напушти главниот град со службениот автомобил. Тој на чело на Алфите беше именуван секој пат кога со МВР раководеше Оливер Спасовски, па дури и кога беше технички министер во владата на ВМРО-ДПМНЕ.